Вице-премиерот Буира Османи денеска, искажувајќи посветеност и одлучност на владата за решавање на спорот Симето, не сакаше да дава коментари за последниот предлог од Нимиц, најавувајќи дека тој ќе се најде на седница на владата в понеделник. Добро е што има предлог, добро што се интензивира целиот процес, добро што има меѓусебни директни контакти помеѓу владите на различни ниво. Тоа е единствен предуслов да стигнеме до ситуација да изнајдеме решение. Коментар за новиот пакет не даде ни самиот преговарач Нимиц, чиј единствен коментар беше дека идеите како целина се нови, затоа што имаме нова комбинација на идеи, изразувајќи оптимизам дека е можно решение. Но ова гледам како на добар сет на идеи со пакет на компромис со кој двете страни би требало да се чувствуваат комфорно, со заеднички прифатливо решение. За разлика од со свој став за новиот предлог за решение се огласи македонскиот преговарач во процесот Васко Нумовски, кој веднаш по средбата со Нимиц синоќ изјави дека предлогот не е достоинствен. Нумовски надвор од своите ингеренции како специјален преговарач во име на државата го коментираше предлогот, велики дека името на нашата држава е Република Македонија, што е во основа на нашиот идентитет, македонскиот народ и јазик, и оти некои од идеите кои биле презентирани од Нимиц излегуваат од таа рамка и се далеко од достоинствено решение. За изјавата на Нумовски за Телма од МНР вела дека според дипломатската пракса, идеите на медиаторот не се коментираат. Учеството во процесот за надминување на разликите околу името меѓу Република Македонија и Грција бара висок степен на професионалност и одговорност. Градењето мостови и отворење на врати кон европската и евроатлантската иднина на земјата бара трпение и посветеност. Согласно дипломатските правила, идеите на медиаторот не се коментираат јавно. Пред темелна анализа и изграден став на државниот врв, до овој момент, во МНР на Македонија се уште немаме добиено целосен извештај о вчерашната средба во Њујорк. Политикологот Петар Арсовски изјавата на Наумовски ја оцени како непростливо. Ете, јас сум згрозен од постапката на нашиот преговарач во моментот. Не е пракса да се коментираат предлозите додека тие не станат конечни. И тоа би требало да биде забрането за него. Немам како да го толкувам овој потек, освен како некаков дилетантизам аматерски или пак намерна саботажа на процесот. Девете се непростливи и мислам дека треба да се почека официјален став од МНР што планира да направат по тоа прашање. Меѓутоа, треба да знае Васко Наумовски дека веќе не ги застапува собствените интереси или интересите на неговата партија, туку интересите на државата во овој процес. И тој приватно може да мисли што сака, но забрането е да се даваат такви квалификации во ваква деликатна фаза од процесот, бидејќи реално им наштетува на граѓаните кои сакаат да влезат во ЕУ и во НАТО за подобар живот. Сепак Арсовски смета дека Нумовски не може да го попречи процесот бидејќи тој нема ни капацитет ни кредибилитет за тоа, но може да му наштети имиџот на државата дека нема политичка координација внатре. Нумовски како амбасадор и специјален преговарач за името страна на Македонија, според уставот на предлог на владата го именува председателот на државата и според тоа ингеренциите за неговото повикување е во рацете на председателот на Иванов. За вчерашната рунда разговори во Њујорк од владата беше испратено соопштение дека во Обединетите нации се создаваат услови за придвижување на процесот и од исходот ќе зависи од подготвеноста за компромис на двете страни. Од грчката влада по новата рунда преговори беше испратена порака дека таа сака решение во кое сите ќе бидат победници. Според портпаролот на грчката влада, Атина ќе направи се што може да се реши прашањето за името без да ги става во опасност националните интереси.